Вистинско повлекување или чист маневар на Зоран Заев со поднесувањето на оставката за да ја задржи СДСМ на власт. Бројни дилеми се наметнуваат по дебаклот со изборните резултати, па веќе во јавноста на големо се зборува дали Заев вака лесно би се откажал од централната власт. На маса се отворени неколку опции за да се задржи власта. Самиот да предложи нов мандатар кој би бил по негов терк во нова влада. Во овој случај СДСМ како најголема партија во коалицијата може да понуди свој кандидат или да се договори со коалиционите партнери за кандидат од нивните редови или независен експерт како кандидат. Отворена е и опцијата да има предвремени парламентарни избори со техничка влада 100 дена пред избори. Сепак, по ваквото фијаско Заев и владата немаат легитимитет и ја изгубија политичката доверба кај народот, коментира и професорот по уставно право Осман Кадриу, според кого актуелното мнозинство во парламентот може да се направи влада по примерот на Цравенковски, кога ја напушти премиерската функција. Трета варијанта е актуелното мнозинство во парламентот да си направи влада по примерот кога Бранко Црвенковски замина од премиерската функција и на негово место дојде Хари Костов. И кога Костов поднесе оставка, па беше избран Владо Бушковски за премиер. Ова по устав е можно, ама е политичко некоректно. Оваа влада нема легитимитет пред народот и тоа го покажа изборите. Оваа влада изгуби политичка доверба кај народот. Експертите наметнуваат уште една дилема. Дали оставката на Заев е всушност резултат на чувството на одговорност или обид да се избега од исходот од катастрофалните резултати во кои СДСМ ја изгуби апсолутната локална власт. Откако дел од коалиционите партнери свесно се дистанцираа од Заев и наместо подршка оставија граѓаните сами да ја присутат на власта, главната грижа на Заев сега е како да го одржи кревкото парламентарно мнозинство, вели за Алфа аналитичарот Владимир Божиновски. Не постои маневар кој што може да донесе одредена корис, ако ти веќе претходно си поднел оставка, може само да има дополнителна штета доколку тоа се одложува. Па ние видовме дека со она манипулација со ставката на Филипче, кој што е министер во владата, СДСМ изгуби дополнителен број на гласови, што се потврди, нели, и на изборите кои што завршија вчера. Прашањето е сега што ќе се случува прво во самата владеачка коалиција, односно во власта, в парламентарното мнозинство, а второ и во самата СДСМ. Со оставката Заев едноставно сака да се овозможи некој брз излез од целата ситуација за која што ето е најмногу одговорен, се разбира. Во комбинаториките за задржување на власта влегува и Дуј, особено по поразот кој го претрпеа со позицијата во Тетово. Ваквите изборни резултати се уште едно предупредување за партијата на Ахмети. Во следните неколку дена, Бихечко ќе се калкулира како да се задржат позициите без да се претрпи дополнителен удар во коалицијата и парламентарното мнозинство.